замина во Виена со 18 години. Од помлад кога бев во време на гимназија имав активности надвор од нормалното образование. Бев активен во невладини организации и учествував во семинари. Секогаш барав некои нови предизвици, така да студирам надвор беше една од моите цели. Тоа што сакав да се докажам сам себе си. И од моите родители барав ништо друго освен финансиското поддршка и реков да не ми дават никаква друга поддршка, така да се организирав од почеток сам. Си резервирав хостели, во тоа време зборуваме 2003 година преку интернет и многу ми помогна познавањето на англискиот јазик. Но сите тие предизвици што во тоа време ги имав, значи ме направи појак и повеќе се значи научив за животот, за војнина и така значи се снајдов полека. Во исто тоа време јас со татко ми почнавме еден мал бизнис да сработуваме со една австријска компанија во значи осигурителниот бизнис, така да тоа се добро се вклопи и во последен момент јако бев веќе аплициран во неколку универзитети во Англија, се решив да одам за Виена. Студирав меѓународен бизнис во универзитетот во Виена. Значи 6 месеци учев интензивно, после уште 3 месеци, рече си 9 месеци за да се го научам јазикот. Сега работам во релација Виена Македонија, Албанија. Најважно ми е осигурителниот бизнес. Јас сум како менаџер и лидер и работам со моите структури. Ја одржувам семинари и обуки по осигурување, менаџментство, лидерство со мои партнери од Австрија, Босна, овде во Македонија. Основавме во 2008 брокерска куќа. Исто така соработувам со ФОН универзитетот. Таму сум како надворешен предавач и држам предавања во сферата на финансии, банкарство и осигурување. Како видов дека која е потребата во регионот, овде јас отворив моја невладина организација во Тирана. Целта на организацијата е да се поткне свеста на луѓето во врска со нивните обуката на нивните персонални финансии и исто така ово осигурување. Дека ова што го работам е нешто што можам да придонесувам повеќе во овој регион. Ова што го работам ме исполнува како работа и не ја гледам како работа, него веќе е страст и мислам, како што кажав, е дека е една мисија што јас ја гледам дека треба да ја направиме и треба да нешто направиме за да придонесеме нешто за регионот. Имам во план и сум во почетни чекори да напишам една книга. Книгава ќе биде за финансиско образование на младите и на семејствата, за менаџирање на нивните финансиски лични финансии. Немам многу слободно време, али го употребувам принципот net time, not extra time. Што значи дека, например, net time принципот е многу лесен, ако можеш нешто да направиш, например, во време кога одам да трчам, слушам нешто значи на аудио, некој аудиобук. Или во времето кога патувам, читам нешто. Јас медитирам редовно, 2 пати на ден. Трансцендентална медитација ја научив веќе 3-4 години во Базел, во Швајцарија, и од тогаш практикувам и тоа ми помага многу. Дефинитивно, и тоа е еден дел од мојата инспирација и мојата позитивна енергија, затоа што секогаш кога доаѓам, се трудам да поминам квалитетно време со моето семејство, со моите родители особено, па се на блискиве, другариве, луѓе што срцево ми ги сака и значи поминувам што повеќе моменти колку што можам. За тие што сега завршуваат факултет и што веќе се прашуваат што би прават со нивниот живот, знам дека е едно најтешкото прашање и треба да се решат, но јас би им препорачал да работат многу повеќе на себе си, да се трудат и да видат да направат, и ако завршува факултетот, тек сега почнува учењето во вистинскиот живот. Не е до парите, не е до економијата, но со тоа се развиваат и сами себе си. За да се стигне во тоа каде што сака да се стигне финансиски, не е до тоа дека треба се направи пари, него до тоа колку се развиваш ти како личност. Бидејќи работете сами со себе, бидете попозитивни и трудете се секогаш значи да видите да направите нешто добро, да направите нешто работа или бизнис каде би ги инспирирали и другиве да го направат тоа, а не би ги земале вработените и би ги оставили на некој чош и да бидат робови да работат за вас. Кога би се вратил назад во времето, дали,
Кога би стоел пак пред тој предизвик дали би го направил или не, дефинитивно би го направил пак. Мислам, секако дека има и позитивни и негативни искуства во целото тоа патешествие, идење во Америка, идење на друг континент. Во Америка заминав на 16 години. Причината зашто отидов таму беше, не знам, желбата за предизвик, да се види нешто ново, да се смени средината овде. Отидов во Тексас, значи таму бев првата година, таму го студирав, го завршив средното образование. Идејата зашто се вратив овде беше желбата за да се направи нешто свое. Желбата да се помине времето и со оние што се околу мене, што ми ја дава таа енергија да направам, што ме мотивираат, и желбата да, нели, она што сум го видел таму, го аплицирам овде. Тука има доста голем потенцијал, не само Македонија, цела Југоисточна Европа, значи има голем потенцијал посебно за едни интересни индустрии како што се информатичка технологија, како што се, нели, мал милион други, конкретно зборувам за она мојата. Почнавме како прва интерактивна маркетинг агенција во Македонија. Она што го работиме, не го работиме само на македонскиот пазар. Имаме клиенти од Македонија, имаме клиенти од Норвешка, од Америка, имаме партнери на сите страни. Она што го работам, значи го работам буквално со цело срце. Дали компанијата е во Македонија или во било која друга земја, секогаш ќе има тешкоти, секогаш ќе има проблеми со, нели, со доспејани фактури, недоспејани фактури, со, не знам, недоразбирање меѓу клиенти. Тоа е дел од бизнисот, значи таквото нешто е секогаш потешкоти, не треба да бидат стравот и потешкотиите, не треба да бидат пречка за да се направи било што. За се треба храброст, да се отвори непозната врата треба храброст, нели, да се излезе од дома треба храброст и такви моменти. Дефинитивно желбата дека можам да го направам тоа, сакам да го, повеќе она сакам да го направам тоа, чим го сакате може да го направите. Значи сам се може, не дека не се може, али е многу потешко наспроти она кога ќе имате поддршка од некој. Кога имате бизнис, работите и за себе, ама работите и за други. Не е секогаш се по ваша желба. Тука има доста компромиси, доста политика вмешано во како се справувате. Али дефинитивно, значи, пак кажам, слободата, она што кога ќе работиш за себе и имаш слободата да си го диктираш времето, тоа ми овозможува слобода, да го правам она што го сакам, ми овозможува да патувам, да имам слобода ако сакам нешто да направам. Значи, ако имам желба, сакам да го направам тоа. Значи, независно што е. Особено, значи, во, не знам, она што црпа мотивација се патувањата. Значи, шетање, конзумирање на нови информации, на нови средини, на такви ствари. За да постигнете нешто во животот, треба да го сакате тоа. Многу полесно ќе се справите со се што ќе ви дојде на тој пат, ако го сакате и сте сигурни дека го сакате тоа и ќе продолжите да чекорите напред. Што треба, значи, желба, мотивација. Се друго е, значи, споредно. Јас никогаш во животот не сум имала специфично хоби. Немам конкретна активност за која што ќе кажем ова ми е најомилено нешто што сакам да го правам, затоа што сакам да правам милиони работи. Сакам изложби, сакам филмови, одам на сите фестивали, не се излегувам често во чаршија, највеќе по ресторани. Сакам да шетам и сакам да и секој момент ми е исполнет, ретко сум дома. Јас бев дете која што кога си играв со Атлас. Одев секој ден во Француски културен центар да прашувам дали има стипендии, дали има програми за студенти. Одев по други амбасади, одев на, не знам, информативни сесии. Многу сакам да патувам и уште од мала многу сакав да патувам и за мене опцијата да останам тука не беше доволна во тој момент и веројатно заради тоа се одлучив да отидам и покрај тоа што сите најблиски ми останаа тука. Живеев 7 години во Франција, отидов на 18 години, се запишав на факултет, завршив таму целосно студиите ги завршив таму. Зборував француски многу малку имав, одев на часови една година претходно и таму се запишав директно на факултет, значи не бев запишана да учам јазик, што дополнително ми ја направи првата година пекол, меѓутоа некој сладок пекол. Завршив стратегиска комуникација и односи со јавност во Европа. Значи прво имав студирано култура и комуникација и на магистарски бев стратегиска комуникација. Тоа е
Значи беше во склоп на Европски факултет, односно европски студии, во кои што се учи целиот европски систем. И кога завршив, дојде еден период на што да правам после факултет и тогаш се преселив во Берлин. Таму имав професионална пракса 6 месеци, која што после тоа се стана 9 месеци и кога веќе завршив со тоа, тогаш требаше да решам што да правам, дали да се вратам во Франција, да работам таму, да останам во Европа или евентуално секогаш имав идеја дека ќе се вратам да работам после тоа во Македонија. Но и секогаш прашањето зашто си се вратила се. Одлуката не е за тоа каде живееш, него одлуката е за тоа што правиш и дали си задоволен со тоа што го правиш, дали го правиш тоа во Македонија или не знам, во Берлин или во Тунгузија, не е воопшто тоа прашањето. Стравот е нормална работа, на сите ни е страв од многу работи. Се плашам од пораз, се плашам од неуспех, се плашам од основни работи кои што се плашат сите луѓе, ама работата е како ќе се справиш со тоа. В смисла не треба тоа да биде тоа што ќе не спречи да пробуваме работи во животот. И секогаш тоа ми било основното нешто што ме води. Како и сите млади луѓе, јас имав проблем да најдам работа, веројатно имав испратено не знам колку CV на работа и кој на работи далеку под нивото на образование кое што го имав и работев, како што кажав претходно, во друга организација, значи ми требаше некои 6 месеци да најдам работа во Македонија и покасно кога излезе оваа прилика, значи се вработив поуглас. Работам во непрофитен сектор веќе 2,5 години и додека студирав, работев постојано во непрофитен сектор. Јас сум една од ретките луѓето што студира, сум една што работам баш по струка и сум многу задоволна и секогаш се смеам, знаеш, кога луѓето се жалат дека нема во Македонија работа. И јас сум стварно не знам дали имав среќа се погоди во моментот, меѓутоа јас имам работа која што тотално одговара на тоа што јас сакам многу правам во живот. До ден денес сум многу среќна за тоа што го истарав тоа до крај, бев упорна, барав стипендии, работев, се мачев на факултет заради тоа што не знаев јазик, меѓутоа стварно сум многу задоволна што не се откажав после, да речеме, првата година или така. Да речеме, сега кога би ми се пружила шанса пак да, не знам, да имам 18 години, да сакам да одам во странство, сигурно би отишла. Затоа што мислам дека е многу добро искуство и дека имам стекнато многу искуство кое што сега прави да се чувствувам многу посигурна, многу посреќна, многу побогата. Она што го имам излично од себе дека треба да пробуваш, треба да едноставно да се снаѓаш за да имаш, да речеме, живот онаков како што сакаш. Моментално се уште студирам факултет и од врските ми се, значи, и со учење малку, со работа и време за приватен живот. Тоа што го студирам јас, фактички ми е една теорија од мојата работа. Мојата работа ми е пракса. Тоа што го студирам е само теоретски и ми е многу лесно, пошто кога нешто знаеш во пракса, теоретски е многу полесно да го сватиш и да го објасниш. Све започна негдека после Нова година, 2007 година. Дојде дома брат ми и ми даде еден предлог. Дојде и ми вика, истекува уште масе договорот, вика, што викаш да земе да го работиме ние двикено. И си викам, зашто да не? Доста веќе други не го работат викенот, доста ние работиме за друг да ни газдува или да ни одредува работно време и све. Викам, може. За мене беше малце тешко. За брат ми, пошто беше он веќе уходан во работата, работеше тамо. Највеќе ангажиран беше брат ми, дека се уходам јас да видам како треба и колку количински треба се нарача. Прво, брат ми ги преземаше тие работи, полека со тек на време, учев и ја и сега немам никаков проблем. Иначе, ако требаше сам да се одлучам, не знам дали би одбрал оваа дејност или би отворил нешто друго. Меѓутоа, вака, кога некој те води, е многу полесно. Нормално, секој пат има падови и искачувања, меѓутоа, тоа многу зависи во нашата работа и од времето.
Значи зимно време кога помалце се движат луѓето, значи нема раздвиженост толку, опаѓа работата. Летно време и пролет кога се раздвижено сите, кога имаат стимул за излегување надвор, значи работата е зголемена. Најчести муштери околните комшии. Нормално има и доста пролазници, многу пролазници, кои што бидејќи паркот е дестинација која што многу ја посетуваат, особено во летниот период. Има многу пролазници, пошто мојата улица е главна за натаму. Често се случува тоа луѓето да забораваат работи, значи кај мене во дуќан, дали се тоа кусурот, дали новчаници, клучеви, наочари, мобилни телефони. Тие работи носоп се забораваат, дали чадори. Меѓутоа, ние нормално кога ги тргаме на страна и кога ќе дојде да ги побарат, секако да ќе ги враќаме или ги гледаме значи, на камера кој што како е од комшиите кој го заборил, па да го подсетиме и ние, ако случајно заборил каде ги оставили и такви некои работи. Работното време ни е многу флексибилно, бидејќи идеме, значи, кој кога му одговара. Ако јас не сум во можност да отворам себелето, се договарам со брат ми и он отвара, дали јас ќе идам меѓу смена, дали втора смена, или брат ми ќе работи двократно, значи, тоа е ствар на договор. Во слободно време возам мотор, во слободно време, значи, сакам да шетам. Нормално и дружење со друштвото. Слободата е во работата, значи, опуштен си со мислите. Друго е кога имаш ти притисок од некој, значи, да имаш таргет да постигнеш, да мора толку и толку да продадеш до тој датум или нешто слично, не. Пошто најубаво е кога човек си работи сам за себе. Значи, нема некој кој што ќе го наблюдува или да му врши притисок. Човек кога си работи сам за себе, значи, ќе си најде време и за све. И за приватен живот, и за работа. The name of the company is Unixi Group, and Unixi meaning people might translate it differently, but Unixi in our eyes, in our ears, is something unique. The position I have at the company, I'm CEO, so I'm the Chief Operating Officer. So I have to forego all the reports and what are we profitable or are we not. So it's finances mixed with business development in the position. I wanted to come here in Macedonia because originally I'm from here. I was born and raised in Norway, but my roots is here in Macedonia. And the capabilities are, and the opportunities are here in Macedonia, but it's different from in other countries. Кога го одлучивме со Илир да отвориме наша компанија, прво нормално дека и од родителите му кажавме на идејата што сакаме да го правиме. Me and Altin, we know each other a way back. When we got acquainted a lot more when we studied at university. And we worked a lot together, projects, group projects, that kind of stuff. We studied together most of the time. And the initial idea of the business was prematurely January 2010. Ќе почнеме од себе си, значи и јас што знаем, и Илир што знае, и ќе почнеме со веб и software solution. Altim is in the development position, and I am the business development position. So someone has to take care of the products, and someone have to take care of selling those products and bringing the money in to stay alive. На тој поќе му идеше таа теоријата или анализа да направи на бизнисот. We used to talk about, hey, what if we do this, what if we do that, what can we do, where will we reach if you go like this, etc. That type of business has a lot of perspective, even here in Macedonia, but mainly outside Macedonia. На 5 години мислам дека може да бидеме, освен да имаме клиенти од овде, можеби ќе имаме многу соработка и во странство. The good thing about us, we are all young, so we all understand, okay, if you cannot make it 9 on Monday, which is a very hard day to wake up or to after a hard weekend of partying, let's say, we understand. There is no
I'm the boss and you should obey what I say, or there's no that slave to master culture. Го работиме тоа што го сакаме. Ако работиш со нешто што стварно не го сакаш да го работиш, тоа и 5 минути да работиш со тоа ти доаѓа како 5 сати. Значи едва чекаш да завршиш. When I'm not at work, I usually spend time with my family. When we started the company, I wasn't married then, but I'm married now, and I usually spend time with my wife and my closest friends. People or young people hear all the time that, hey, you should not do this, you should not do that. You will work for a big company and make this. But nobody asks about, okay, why can I create something on my own? На сите млади луѓе што се, да не се хезитира, да кажем, да отворат компанија. На почеток тоа е многу тешко. После некое време доаѓа работите да доаѓат у местото кај што треба да биде. Make your own destiny, I think. We should follow. So if we have the creativity and the support and of course the ambition is very important, people will achieve here in Macedonia.